Граѓаните на Гевгелија веќе се покајаа што на локалните избори решија да го сменат претходното раководство на општината. Имено, како што јавуваат нашите дописници од балканскиот Лас Вегас, конечно профункционирал новиот мултифункционален пазар базен, на кој претходната власт потроши само 1,3 милиони евра. Почна да се полни базено во рамките на затворениот пазар, кој на гевгеличани ќе му даде несекојдневна можност да се капат додека пазаруват, односно да го спојат убото и корисното, домашните обврски и рекреацијата. За оние што не понеле купаќи на пазар, општината наскоро ќе набави специјални гондоли, со помош на кои купувачите полесно ќе можи да се движат по каналите меѓу тезгите. Така Гевгелија успеа да го спои неспоивото, да биди ем македонски Лас Вегас, ем македонска Венеција. Честитки и мирно море, пазарџии!